Трудовата инспекција во овој период се покажа тотално нестручно и непрофесионално во однос на тоа што не можеше да препознае дека наставниците работат двојна работа. Од таа причина, навистина, се губи вербата во институциите и луѓето практично губат верба за живот и за престојување во државата. Ова е трагично, ова е страшно. Истото или многу слично се случува и во детската заштита, каде што исто трудовата инспекција беше повикана да направи увид во однос на работното време, каде што воспитувачите и негователите се приморани да работат по 8 часа, и тука не најдоа зголемен обем на работа, не најдоа прекршување на закон, не најдоа прекршување на закон во однос на приправничкиот стаж на приправниците во детската заштита.